Залицата со механичко срце, батериите и цревата значат живот. Без нив, нивниот живот би сгаснал, затоа секој ден го живеат во страв. Да живееш со механичко срце има и цена. Плаќаат по 100 евра партиципација за промена на батерии. Министерството за здравство неколку пати им вети дека ќе им ја укине партиципацијата за промена на цревата и батериите, но досега не е преземено ништо. Да, батериите за контролерите се дадени како нужни, со што плативме партиципација, иако ни беше кажано дека нема да платиме, таа партиципација не е мала, е 100 евра по батерија. Оние кои сменаа две батерии платија 200 евра. Исто така за каблите кои што се поврзани со нашите уреди, кои што се необходни, кои што доаѓаат од внатрешноста на нашето тело, се веќе оштетени, се работи за години користење на истиот кабел, кој што не можеш да го промениш сам. И тие кажаа дека ќе ги променуваат, па сега не ги менуваат. Тешко оди на оние кои што им промена, кај што беше итно необходно. Исто така по 100 евра партиципација се платија. Ништо не е реализирано тоа што беше ветувано досега, вели Јолевски, истекнувајќи го фактот дека тешко успева да оствара средба со министерот. Со екс-министерот Беким Сали едва успеа да остварат една средба, а сега за нивните барања, надешта ја бараат во актуелниот министер за здравство Фатмир Меджити. Тие батерии, тие уреди нас не значат живот и доколку тие запрат, ние нема да можеме да живееме, односно во истиот момент згаснува и нашиот живот. Затоа треба надлежните да ја сфатат поозбилно работата, сериозно да пристапат кон решавање на проблемот, поготово на онај проблем кој што го имаме со превоз на стручно лице за логистика, доколку дојде до момент на трансплантација на орган кај нас, бидејќи сме поспецифични од обична трансплантација на срце. За да се направи трансплантација на срце од донор кај лице со механичко срце, треба да дојде професионален логистички тим од надвор. Зафатот трае околу 4 часа, затоа е потребен приватен превоз, авион или хеликоптер од државата за да ги донесе стручњаците за рекордно време.